Тетово се соочува со 60% губиток на вода поради голем дефект на главната водоводна цевка во мрежата на Лешница. Веќе втор ден е намален притисокот во чешмите, а дел од граѓаните се жалат дека со часови немале вода за пиење. Со цел еднакво опслужување во сите критични делови на градот, од денес јавното комунално претпријатие воведе рестрикции три пати во денот. Сме приморани да пристапиме кон допирање и правење на можноста на рестриктивни мерки. Првата мерка е од 00 до 5 наутро, втората е од 8 до 11:30 и третата е попладне од 15 до 18:00. Рестрикциите ќе траат сѐ до санирање на дефектот, но кога ќе биде тоа не се знае, бидејќи од ЈКП Тетово велат дека се работи за сериозен дефект, предизвикан како резултат на свлечиште. Самиот дефект се наоѓа на 5-6 километри оддалечен од последното населено место, односно од село Бозовце, во самата планина. Таму се соочуваме со 40-50 сантима снег места. Клизиштето кое го има направено прекинување на водоснабдителната цевка од ФИ 500, должината која ние си имаме во првичниот преглед, ние негдека околу до 30, измеѓу 30 и 36 метра должина ни е оштетувањето. Тетово во неколку наврати изминатиот период се соочуваше со проблеми во водоснабдувањето поради дефекти во водоводната мрежа. А во јануари, граѓаните неколку дена не употребуваа вода за пиење од чешмите поради нејзино заматување.